Нема да превземам никакви дејствија, да видиме како ќе добиваат ова плата. Лешок за белодробни заболувања во Тетово. Тамо има еден запослен, од октомври месец е во пензија. Упатив барање до Министерство за здравство за да се припои болницата со Тетовската клиничка болница, пошто тамо се запослени 20 луѓе, средно образование медицинско и не може да бидат носители, да може да има континуитет таа здравствена институција и тие вработени да примат плати. Дел од вработените во таа специјална болница, потпомогнати од пратеникот на ВМРО, излегоа со прес и кажа некои небулози. Структурата на вработените е 16 се Македонци, четири се Албанци. Што нема врска со тие невистини кои ги изнесоа во јавноста. Сега ќе го оставам Лешок болницата, нема да превземам никакви дејствија. Нека го реши ова пратеничката која излезе со нив во прес и да видиме како ќе добиваат ова плата и како ќе го зачуваат дејноста.